Кривична одговорност бара министерот за локална самоуправа Горан Милевски за градоначалниците кои расипнички ги трошат граѓанските пари, а при тоа се кријат зад одлуки на советите. Недопустиво голем број градоначалници во уште поголем број на случаи докажано досега безмилосно ги празнеле општинските каси во споредни или незначајни проекти или во уште полош случај за луксузирање. Кога ќе се има кривична одговорност, сега законот тоа нема основ за никакво гонење. Меѓутоа, ако се има кривична одговорност, градоначалниците ќе бидат посовесни, поодговорни, ќе внимаваат да не ги трошат расипнички средствата на граѓаните. Да. Значи, ќе внимава да не се заборчуваат нерационално и после јас да се заборчам, па другиот нека му ја мисли. Иако долго се зборува дека некои градоначалници конечно треба да се вразумат кога во прашање се парите, нив законот никако да ги стигне, па во ризик го доведуваат функционирањето на општините. Одлука на совет се доставува барање за задолжување, на пример. Да. Потоа се носи програми преку кои што се навлегува програмата, ако ма усвои советот, нема основи таму за толку инвестиции, тие ќе си трошат врз основа на програма. Ако нема пари, ќе си се задолжат со кредити, кредитите ги одобрува советот и тоа си оди неограничено. За кои општини, односно градоначалници, станува збор, Милевски не откри, но ги има во сите региони, вклучително и источниот. Што треба да се направи за да имаме, ако не секогаш способни, барем одговорни градоначалници, е сосема јасно. Но кога тоа кај нас ќе се случи, е неизвесно, зашто се испоставува дека партиите зад своите градоначалници стојат и во добро, и во лошо.